Успесите на Вардар му носат подобар ранкинг на македонскиот ракомет. Според најновата ранкинг листа на Европската ракометна федерација ЕХФ, што ќе важи за следната 2017-2018 надпреварувачка сезона, Македонија направи скок од едно место и сега е на деветото место. Ваквиот напредок се должи преце на успесите на Вардар, кој трипати играше на Final Four турнирот во женската лига на шампионките и го освојуваше бронзениот медал. Свој удел имаат и нашите ракометарки од екипата на Вардар јуниор сезонава, стигнаа во четврт финалето на Челиндж купот. Македонија сега е една позиција погоре во однос на минатата сезона со 41,58 поени. Пред нас на осмото место е Црна Гора, а зад нас е Шведска. Ранг листата е направена врз база на постигнатите резултати во сите европски надпреварувања за сезоните 2013-14, 2014-15 и 2015-2016 година. Врз основа на ова рангирање ќе се доделуваат местата за учество во куповите на ЕХФ во следната сезона, тоа е 2016-2017. Македонија е во втората група земји од 8-то до 23-то место, кои имаат едно за гарантирано место во Лигата на шампионите, едно во купот на ЕХФ и две во Челиндж купот. Тоа значи дека Вардар како шампион оди во Лигата на шампионите, Вардар јуниор во купот на ЕХФ, а Металург и женскиот ракометен клуб Куманово во Челиндж купот.